Нови вработувања до крајот на годинава ќе има во Домот за стари лица Зафир Сајто. Ова го соопшти денеска директорот Дејан Стојановски. Според него, добиена е согласност за вработување на поголем број лица од Министерството за социјална политика, но ќе бидат ангажирани 10 или 11 лица, претежно негуватели и помошно технички персонал. Во меѓувреме во Домот Зафир Сајто преку повеќе активности се одбележува неделата за грижа на старите лица, информираат надлежните. Конечно добивме согласност за вработување. Тука би сакал да се заблагодарам на нашето матично министерство за разбирањето кое што го покажа за нашиот проблем. Едноставно, ние сме институција која што има можеби најголем капацитет во државата за сместување и тој капацитет е максимално пополнет. Значи во моментов имаме 171 корисник, така да без преку потребен персонал многу тешко функциониравме и многу тешко ќе функционираме. Меѓутоа, еве со оваа добијана согласност нема целосно да го решиме проблемот, меѓутоа ќе го ублажиме и ќе можеме да ги подобриме условите и услугата за престој во институција. Имаме одобрено практично имаме одобрено поголема бројка на лица кои што можеме да ги ангажираме, меѓутоа сепак ние се водиме од оние средства кои што ги имаме како институција и практично ние ќе можеме да ангажираме негде 10 до 11 нови вработувања. Тоа претежно ќе бидат колеги кои што се занимаваат со негователска работа, со помошно технички персонал, директно вклучени во работата со корисниците. Традиционално, значи секоја година во Домот за стари лица и во другите домови за стари лица во државата се одбележува недела на грижа за старите лица. Тоа е еден така многу убав настан каде што освен тоа што нели секоја година имаме така убаво подготвена програма со активности и посетители од страна, пред се тука целта е да се сврти вниманието на јавноста за потребите на постарата популација и се разбира за оние кои што се сместени институционално стари лица во старските домови. Така да мислам дека со самата програма, со самите активности ние на некој начин го свртуваме вниманието на јавноста за потребите на старите лица. Ова недела не беше многу убаво исполнета, значи имавме посети од училишта, средни училишта, значи од средното училиште Киро Бурнас, од средното медицинско училиште, потоа имавме посета од Црвен крст, така да воопшто не беше, така да кажам, досадно и беше исполнето.